Оставивме 7 дена органите на правосудството да покажат дека спроведуваат независна, темелна и пред се неселективна истрага за овој страотен настан. Од првиот ден СДСМ бара сите одговорни, поранешни и сегашни, функционери, службеници и политичари да одговараат согласно законот. СДСМ дава полна поддршка на независна, темелна и неселективна истрага и ги поддржуваме институциите во тоа. Ова гласно го бараат и граѓаните. Дали е точно дека ниеден од командирите, инспекторите и раководството на БJБ и МВР во ОВР Кочани и СВР Штип, кои мора да знаеле што се случува, не се во притвор? Дали и против кој од нив се води истрага? И ако не се води, како е возможно да не се истражуваат лица кои вечерта биле на одговорни позиции со должност и овластување да реагираат, но не го сториле тоа?